На почетокот на година имавте средби со Антонио Милошовски, пратеникот, кој што ви доставуваше видео и аудио материјали, ако не се лажам, од негова перспектива докази за вмешаноста или барем дека премиерот знаел за случувањето околу рекет, но или не реагирал на време или предупредувал лица што се случува. Се работи за повеќе разговори кои се, на пример, прекинат, па после друг разговор е продолжението. Лепени, сечени, би рекле? Не сакав така да се изразам. Неодамна кај вас дојде Али Ахмети. Малку чудно го сменивте најавеното време кога требаше да дојде на распит, па новинарите го промашија. Вака, тој бил повикан на распит од страна на колешка од поранешното специјално јавно обвинителство. Така да, искрено, јас од вас новинарите разбрав дека е повикан, па после дека е сменет терминот. Но ова што ми го кажувате значи дека за дел од предметите вие како шеф на обвинителство што го водите немате увид во тоа што го прават другите колеги од СЕО? Тоест кои што дојдоа од СЕО? Ти кажувам, имам увид само за предметите за кои колегите од поранешното СЕО дошле да ми реферираат.